вечерва во 19:20. Ке се видиме. Ти го одржа зборот, се излечи. И јас ке го одржам зборот, ке ти го донесам Мехмет. Ова е местото на господја Милек? Да, ова е. Таа не е тука. Не, излезе да прошата. Вие која сте? Јас сум жена му на Хусейн Џефхер. А? А вие кои сте, извинете? Је. Јас сум свршеникот на Мелек. Керим се гледа со Филис и дал збор дека ќе го покаже бебето. Што? Што се случува? Изгледа дошла. Знаев дека ќе дојдеш. Мелек? Мелек, каде си? Не пропуштајте ја новата епизода од новиот најголем хит на годината. Што се случува, Хулија? Одиш некаде? Од мене толку. Адвокатот ке ти се јави. Животот не е песна. Вечерва, точно во 19:20.